Ќе формираат ли СДСМ и ДУИ собрание и влада со цел да го променат името на Република Македонија и идентитетот на македонскиот народ? Изјавите дадени во изминатиот период од високи партиски функционери, но и политички аналитичари блиски до социјалдемократите, се во насока дека со промената на власта ќе мора да се случи и промена на името. Артан Груби, шеф на кабинетот на председателот на ДУИ, вели дека Македонија треба да го смени името онака како што бара Грција и дека токму сегашната поставеност на политичките сили во парламентот го отвараат патот за решение. Джис, не ќе ми кто панелист, да јо ветам, поја да Вашингтон и да Брюксели, един че Македонија па ендришуар емрин на пропутија ме каркесат е Атинес да вшију тон јогор, nuk arin dot të bën haprim drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Emrin nuk mund të ndryshon as BDI, as BESA, as opinionistët, po as VMRO vet, as LSDM vet. Për emrin duhet që gjithë bashk të arim një konsensus dhe nështë kjo është një rast shumë i mirë, këto rezultate në parlament mund të na ofrojnë një zgjidhje, po që se ka vullnet mirë, që ta rumbullaksojmë çështjen e emrit. Поранишниот функционер на социјалдемократите, професорот Љубомир Фрчковски, исто така говори дека годинама Македонија мора да го реши спорот за името со Грција. Со американските партнери ние мора нешто да направиме околу името и влез во НАТО оваа година. Нешто мора да се направи на тој план, влез во НАТО, ке не дувне директно, ке не дигне и владата ке ја дигне на едно ново ниво. Тука нешто мора да се направи, дал со решение за името, дал со фирм, како, не знам. Ама ќе има начин, ќе има шанса, ќе се постави на маса тоа и треба таа шанса да ја грабнеме. Нас не треба НАТО оваа година. Прашањето на идентитетот на македонците, но и за необходноста од промена на државните обележја, говори и лидерот на Алијанса за албанците Зједин Сила, за кого се очекува дека ќе биде дел од евентуалната влада на Зоран Заев. Дека Македонија е во политичка криза со цел да се ослабне државата и институциите, со цел да се промени името и идентитетот во изминатиот период, предупредува председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Целта е, клучната цел е, промена на нашето уставно име. По грчки терк, ние и во минатото сме се бореле да најдеме решение за името. Сме разговарале, сме воделе разговори, сме барале решенија, сме дискутирале. Но она што се бара и она со што практично се планира да се настапи е промена на името по грчки терк и идентитетот на македонците исто така. Водење кон бинационална држава и федерализација, а тоа е последниот чекор. Федерализација е последниот чекор пред растурање на државата. Груевски вели дека тиранската платформа која презентира албанските партии, а која СДСМ јасно не ја отфрлија, е токму во насока на исполнување на оваа цел, промена на името.